Почитувани граѓани, почитувани новинари. На пленарна седница денес на дневен ред е буџетот за 2023 година, доставен од владата. Буџетот за 2023 година е развоен, обезбедува стабилност, економски раст и истиот е одговор на последиците од светската економска криза. 250 милиони евра од вкупниот буџет се наменети за нови мерки за помош и поддршка на граѓаните. 1,2 милијарди денари или 120 милиони евра се предвидени за ново зголемување на пензиите, кое ќе се случи во март следната година. 800 милиони евра се предвидени за нови капитални инвестиции, а поддршка има и за општините, за кои се наменети 433,9 милиони евра. Обезбедени се средства и за реализација на стратешките реформи, важни за трансформација на општеството, но и за преговарачкиот процес. Со буџетот за 2023 година и со мерките и политиките што ги преземаме, следната година ќе биде година на економски пресврт. Правиме општествена промена преку енергетската транзиција, нови странски директни инвестиции и силна поддршка за граѓаните и домашната економија. Повикуваме сите пратеници да дадат поддршка на буџетот, кој што е важен за сите граѓани и за македонската економија. Како одговорно парламентарно мнозинство, продолжуваме со вистинска грижа за сите граѓани, со вистинска грижа за македонската економија. Благодарам.